Владанка Ристик и нејзиниот супруг од неготинското село Тимјаник се намачија летово да обезбедат вода за лозовите насади со површина од 3 хектари. Имаат систем капка по капка и приклучени се на хидросистемот за наводнување, но честите дефекти на дотрајниот систем ги оставале со денови без вода. Децени се провлекува истиот, де една пумпа ќе прегоре, де друга ќе прегоре и така проблемот се продолжува, се долго чува. За оваа година божам подобро да биде, ама пак исти проблеми. Па ние конкретно, ние лично, нашите плантажи не се по тие реони кај што беше толку многу застапено, така да луѓето ниту поеднаш не можеа да навадат. Ние ги полеваме нашите, ама со судни маки, нели, а има реони што немат николку, ни еднаш наведено. Ненавременото сервисирање на мрежата на хидромелиоративниот систем, но и нерационалното управување со водните ресурси, драстично ги намалија приносите на грозје во тиквешијата. Од Националната федерација на фармери велат дека мора да се инвестира во системите, но и земјоделците да внимаваат на користењето на водата. Па еве, ако пред десетина години од еден хектар лозов насад снедеревка се берало од 2,5 до 3, од 25 до 30 тона грозје, сега од еден хектар снедеревка, сорта снедеревка, максимум може да се набере до 15 тона грозје. Значи, тоа е фактички 50%, еве да кажеме и 30%, да не кажеме 50%. 30% загуба секој имаат лозарите заради тоа. И така што сето влие, ја само апелирам и знам дека ќе се слушне гласот, затоа што и ние како Национална федерација на фармери долги години го алармираме овој проблем. Од Сдруженијето на бизнис Шени разговараа со производителки од Тимјаник за предизвиците што ги имаат со наводнувањето. Вакви разговори ќе има уште во два региони во рамки на кампањата за застапување и лобирање Разбистри се. Секојдневно се среќаваат со проблемите кои што се соочуваат со недостаток на вода, загадена вода и така натаму. И многу интересен е моментот кога ќе се сретнеме и кога ќе почнеме да говориме на темата водите, излегуваат многу интересни теми, излегуваат прекрасни идеи како сето тоа да се реши, меѓутоа секако излегуваат на површина и многуте проблеми кои што ги имаат. Дотрајните хидромелиоративни системи за наводнување во државата се изградени во поранешна Југославија и се стари околу половина век. Нивното целосно реконструирање и изградба на нови современи системи за наводнување се предуслов за одржување и развој на македонскиот аграр.